Синот на кралот и насликаниот лав. Еден крал имал син единец кој многу сакал да војува. Една вечер, кралот сонувал дека неговиот син ќе биде убиен од лав. Исплашен дека сонот би можел да се оствари, тој, за да го заштити синот, изградил убав дворец и зидовите ги украсил со слики од различни животни во природна големина, меѓу кои била и сликата на лавот. Кога младиот принц застанал пред оваа глетка, неговата болка поради ограничувањето била голема. Тој избувнал уште еднаш и, стоејќи во близина на лавот, рекол: „Ах, вие одвратни животни! Поради сонот на мојот татко во кој вие му се јавивте, јас сум врзан во дворецов како да сум девојче. Што да ви направам сега?“ Со овие зборови тој се истегнал со рацете преку едно трнливо растение, сакајќи да искине од него гранче и да го измлати лавот. Но еден трн се забил во неговиот прст, кој му предизвикал голема болка и воспаление, па така младиот принц паднал во немоќ. Почнала да го тресе силна треска, од која после неколку дена умрел.